Во првиот дневник на регионалната телевизија О2 ќе гледате избрани идејните решенија за изградба на конгресен центар и катна гаража во Охрид. И охридјани се вклучија во акцијата Ден на дрвото. Работен состанок на Факултетот за туризам и угостителство ќе се подобрува практичната настава на студентите од овој факултет. Акумулациите по течението на реката Црн Дрим се подготвени да ги прифатат водите од дождовите што ќе паднат во наредниот период. На предстојните парламентарни избори гласачите нема да бидат одбележувани со фломастер. Продолжува предизборната трка на кандидатите за пратеници. Пресконференција во Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ и Обштинската организација на СДСМ Охрид, а во Струга средба со граѓани има од коалицијата ВМРО за Македонија. Останете со нас, почитувани, започнуваме со трите настани кои што го одбележа денешниот ден. ЕЛМ ги одбра идејните решенија за нова катна гаража и конгресен центар во Охрид. Одбележан денот на дрвото. Во Охрид се садеше на различни локации. Дванаесет лица загинаа при пожар во ученички дом во Адана. Тоа беа најавите за дел од настаните, почитувани поопширно за настаните во првиот дневник на О2 телевизија во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Архитектката Ивана Ралевич е автор на победничкото идејно решение за конгресниот центар што ќе се гради во охридската населба Дајан, електрани на Македонија. Елем денеска ги објави резултатите од неодамнешниот конкурс за избор на најдобро авторско дело за реализација на проектот. Конгресниот центар во Охрид ќе се гради според идејното решение на архитектката Ивана Ралевик. До ЕЛМ било доставено само едно идејно решение од страна на архитектонската фела. Авторката Ралевик се стекнала со првата награда во висина од 700.000 денари. Во следната фаза од ЕЛМ треба да изберат проектанско биро што ќе го подготви основниот проект. Идејата за изградба на конгресен центар во Охрид беше обелоденета од охридскиот градоначалник Никола Бакрачиски уште на почетокот од годинава. Градбата ќе се состои од една голема сала со капацитет од 1500 до 2000 седишта и од 4 до 6 помали сали со капацитет за 200 лица. Конгресниот центар е предвиден да се наоѓа во хотелскиот комплекс во населба Дајан и ќе напоменам дека за ова урбана заедница предходеше донесување на детален урбанистички план. Конгресниот центар е предвиден да се гради со средства на АДА ЕЛМ. Конгресниот центар во Охрид според најавите ќе представува еден од најрепрезентативните објекти од ваков вид во Европа, изведен по највисоките стандарди. Ќе биде лоциран на само 15 минути од охридскиот аеродром Свети Апостол Павле во населбата Дајан. Проектот ќе чини 10 милиони евра. Електрани на Македонија, ЕЛМ, го одбра изгледот на првата катна гаража што ќе се гради во Охрид. Во конкуренција на 5 архитектонски дела пристигнати на конкурсот, Ивана Ралевич го изработи најквалитетното идејно решение. Следната фаза од подготвителните работи за изградбата на катната гаража предвидува изработка на основниот проект. Електрани на Македонија го одбра изгледот на катната гаража што ќе се гради кај спортско-рекреативниот центар Билјанини извори во Охрид. Во конкуренција на 5 архитектонски дела престигнати на конкурсот, Ивана Ралевич го изработи најквалитетното идејно решение, со што се стекна со првата награда во вредност од 400.000 денари. Жири комисијата избрана од ЕЛМ, втората награда во висина од 200.000 денари, му е додели на бирото Мегарон инженеринг од Скопје, додека третата награда во висина од 100.000 денари ја
доби генерик 5D ДОО. Следната фаза од подготвителните работи за изградба на катната гаража предвидува изработка на основен проект. Објектот што ќе го гради ЕЛЕМ ќе се простира на површина од 4500 метри квадратни и треба да почне да се гради во текот на 2017 година. Охридскиот градоначалник Никола Бакрачевски го најави проектот уште во текот на февруари годинава. Покрај кај спортскиот центар Билјанини извори, катни гаражи ќе се градат и во строгиот центар на Охрид, истата ќе се гради на паркингот кај центарот за култура Григор Прличев, а ќе ја прави акционерското друштво за стапенисување со стамбени деловен простор, а третата катна гаража која што ќе ја гради општина Охрид ќе биде на паркингот кај градскиот пазар. 15 млади дрвце од типот на вертикална туја беа засадени во паркот на Кејот покрај Охридското езеро. Новите садници ги засадија представници од локалната самоуправа и јавните предпријатија, а дрвцата ги донираше јавното предпријатие Охридски комунарц. Представници од локалната самоуправа и јавните предпријатија традиционално и годинава се вклучија во акцијата Ден на дрвото. Новите садници ги засадија во паркот покрај Кејот на Охридското езеро. Свој придонес кон акцијата имаше министерот без ресор Џери Наумов. Зеленилото е убаво и особено важно за прочистување на воздухот. Ваквите акции треба се што почести. Чест ми е што се вклучи во оваа акција и би сакал да имав можност повеќе да останам во градот. Председателката на Советот на Општина Охрид Гордана Конјановска истакна дека со денешното садење локалната самоуправа на еден симболичен начин ја покажува континуираната грижа кон околината. Општината со низа активности кои што се во незините ингеренции, во незина надлежност, постојано работи на унапредување на квалитетот на животната средина, на заштитата на животната средина. Меѓутоа, ова е една извонредна можност да се приклучиме во нешто што е организирано на ниво на државата, што доби карактер на традиција и плодовите од овие акции, јас искрено се надевам дека ќе ги жнеат идните генерации со задоволство. Садниците ги донираше јавното предпријатие Охридски комуналец. Како јавно предпријатие, секоја година учествуваме во оваа акција и со својот допринос, односно со своите садници, се вклучуваме во акцијата Ден на дрвото, засадија својата иднина и допринесуваме на некој начин да се продолжи оваа акција секоја година со тоа што ние донираме дел од нашиот саден материјал. Јавното предпријатие Охридски комуналец донираше 15 садници од типот вертикална туја. Традиционално учениците од основното училиште Христо Узунов и покрај студеното време се приклучија на акцијата по повод денот на дрвото. Тие денеска засадија 60 садници од видот елка. Основните и средните училишта во Охрид оваа година ќе заседат околу 400 садници дрва. Охриѓани традиционално секоја година се вклучуваат во акцијата за Ден на дрвото за садија својата иднина. Ни студеното време не ги попречи на младите ученици од основното училиште Христо Узунов да засадат дрвце и да си го разубават својот училишен двор. Денеска ние сме тука за да засадуваме зелени дрвца, за да го уредиме училиштето. Ова се спремам веќе неколку години, треба континуирано да се спремам, односно не само на овој ден. Треба секој ден да се организираат вакви акции со цел подобар живот, подобар кислород, како и да се засадат нови дрва, нали за почистување на воздухот. И мислам дека ова ќе успе и се надевам дека и ќе продолжат ова да го спремат. Оваа година во основните и средните училишта во Општина Охрид ќе се засадат околу 400 садници од видот елка. Тони Симоновски, директор на основното училиште Христо Узунов, вели дека радува фактот што сите ученици се вклучени во акцијата и дека само во нивното училиште беа засадени 60 садници. Некако тоа не радува дека желбата произлезе повеќе од нив за да се засадат на повеќе локации, бидејќи во нашето училиште постои таа еколошка патрола, самите ги одредија местата и локациите каде ќе се засадат садниците. Ево веќе ние сме фактички денеска гости на учениците кои што ќе не водат кај тоа треба да ги засадиме садниците. Директорот Симоновски додава дека ваквите акции ќе продолжат да се спроведуваат и во иднина.
Представници од Факултетот за туризам и угостителство од Охрид одржаа работен состанок со хотелиерите од Охрид со цел подобра практична настава на студентите од овој факултет. Состанокот се одржа со цел подобра услуга на гостите кои што доаѓаат во Охрид, како и обострана поддршка на студентите и хотелиерите. Во просториите на Факултетот за туризам и угостителство се одржа работен состанок со представници од овој факултет и хотелиерите од Охридското крајбрежје. Целта на овој состанок е разговор за изведување на практична настава со студентите од нашиот факултет. Идејата е да се подигне квалитетот на практичната настава, да се изведува поорганизирано. Сакаме од друга страна да ги слушниме мислењата на хотелиерите, нивните сугести, нивните идеи за подобрување на квалитетот и организацијата на практичната настава. Во следната сезона 2017-та да настапиме поорганизирано, да имаме поквалитетна пракса, а со тоа да бидат позадоволни и хотелиерите и нашите студенти, како и гостите кои ќе престојуваат тука, додава деканот на Факултетот за туризам и гостителство. Како една од темите која беше начната на состанокот беше изучувањето на холандскиот и турскиот јазик, кој во моментов е недостапно, а е многу потребно со оглед на тоа што холандските и турските гости се едни од најбројните во Охрид за време на летната сезона. Тука имаме одредени ограничувања кои што не е лесно да се надминат. Ние како факултет сакаме да се изучува и турскиот јазик, и холандскиот јазик, не е спорна нашата волја. Меѓутоа, треба да најдеме наставен кадар кој што ќе ги исполнува критериумите за високо образование, а во исто време ќе е расположив за да ја одржува наставата на овие јазици. Она што деканот на Факултетот за туризам и гостителство го најави како новост од следниот семестар е изучувањето на францускиот јазик како задолжителен за студиските програми, гастрономија и хотелско-ресторански менеджмент. Тоа го правиме и во договор со Француската амбасада, а ќе се потрудиме и за овие други јазици од подрачјата каде имаме голем број на туристи, како Холандија и Турција, да најдеме соодветен кадар кој ќе изведува настава, додаде деканот на Факултетот за туризам и угостителство. Акумулациите по течението на реката Црндрим се подготвени да ги прифатат водите од дождовите што ќе паднат во наредниот период, смета првиот човек на ХЕС Црндрим Тони Марковски. Според него нема да има несакани поплави на Охридското езеро, бидејќи нивото на водата постојано се контролира. Нивото на акумулациите по течението на реката Црндрим е во рамките на просекот за овој период од годината, смета директорот на хидроелектраната Црндрим Тони Марковски. Како што појаснува тој, акумулациите се подготвени да ги прифатат водите од дождовите во наредниот период. Нивото на акумулациите е во рамките на просечното за овој период од годината, посебно тоа е важно за Охридското езеро, кое што од безбедносни причини и за да не дојде до несакани поплави, треба да биде во на оваа кота на која што се наоѓа во моментов, тоа е 693 метри 32 центиметри. Може и да очекуваме и дожд, и негово топење, и повторно врнење. Значи, спремни сме за и за максимални водотеци за ова подрачје да ги прифатиме без последици по населението. Дотокот на вода во реката Радика пред 2-3 седмици однесе големи количества отпад во Дебарското езеро, предизвикувајќи еколошка катастрофа. Радика е екстремно голема вода, донесе во рок од неколку дена и по своето корито понесе и се што најде, и дрвен материјал, и отпад, и комунален отпад. Направи и штети во Дебарското езеро, го наполни со таков отпад кој што организирано со некаква програма заеднички со локалната самоуправа, со државата, ќе треба да го отстраниме. Со новиот закон за енергетика, хидроелектраните кои се изградени за искористување на водениот потенцијал на Црндрим се здружуваат во една целина, наречена хидроенергетски систем. Според тој закон, со здружување на поранешните подружници Глобочица и Шпиље, формирана е новата подружница ХЕС Црндрим со седиште во Струга. Примарната дејност на компанијата е производство на електрична енергија. Камион на јавното предпријатие Охридски комуналец се запали синоќа кај селото Свиништа.
Возилото се запалило на патот, враќајќи се од депонијата кај Буково. Се работи за старо возило од нашиот возен парк. Освен материјална, не е причинета друга штета. Пожарот врз камионот нема да се одрази во нашето работење, вели за Одва телевизија директорката на јавното предпријатие Охридски комуналец Елена Скрчевска. Оштетениот камион денеска беше донесен во возниот парк на работната единица механизација. На предстојните парламентарни избори, кои што ќе се одржат на 11. декември, гласачите нема да бидат одбележувани со фломастер или боја на прстите од раката. Новина за денот на гласањето е дека на 11. декември нема веќе чкртање со фломастер и бои на прстите од раците. Со новиот принцип, на списокот до името и презимето и останатите податоци за гласачот, ке стои негова слика, одлична карта или пасош. Гласачите ке бидат и понатаму обележани, но со безбоен спреј кој може да се види само под специјална увеламба. При влегувањето во просторијата во која што се гласа, изборната комисија прво ке го провери гласачот со увеламба, дали претходно гласал, а потоа ќе бидат проверени неговите документи. Со новиот принцип ќе биде вклучена и слика на гласачот, со што ќе се олесни процесот на идентификација. Предходно се водеше дебата во јавноста во врска со одбележувањето со боја по раците и мислењата беа поделени. Според многумина, на тој начин се загрозуваше приватноста на гласачот, бидејќи на тој начин секој можеше да забележи дали одреден човек гласал или не. Во таа насока, Уставниот суд донеса одлука за укинување на овој метод на одбележување на гласачите. Голем број проекти поврзани со внатрешната пловидба се предвидени за град Охрид според програмата Реално на ВМРО-ДПМНЕ. Ова го истакна кандидатот за пратеник Любен Арнаудов, кој додаде дека најзначајниот проект за Охрид е изградбата на Марина, кој што е предвидено да се реализира од 2018 до 2020 година. Кандидатот за пратеник на ВМРО-ДПМНЕ Любен Арнаудов на денешниот прес се осврна на тематиката која ја уфаќа внатрешната пловидба. Република Македонија е богата со водни ресурси, но за одржување во оптек на водените басени потребни се значајни проекти, од кои Арнаудов ги наброја оние кои се наведени во програмата Реално, а се директно поврзани со нашиот град Охрид. Брод за чистење на езерското дно, одржување на пловни патишта, поставување сигнализација на пловни патишта за Охридското езеро, Преспанското езеро и Доранското езеро, кој што ќе биде наменет за чистење на езерското дно од воден нанос, камен и песок од отпадоци, но и за проширување, прочистување и одржување на брегот на езерата. Мобилни пловила за инспекторските служби при капетанија Охрид. Со цел да се зголеми мобилноста на инспекторите и воено да се возможи зголемена безбедност на езерскиот сообраќај, за кој ќе биде набавен гумен чамец со пластично дно, со вондровски мотор и соодветна сигнализација. Меѓу другото, кандидатот за пратеник Арнаудов најави и санација на другите пристаништа. На неколку пристаништа и платформи по езерото ќе се изврши санација, кои се во оштетена состојба, меѓу кои и Свети Наум, Трпејца и Пештани. Арнаудов најави поставување на понтонски пристаништа на Охридското езеро, се со цел олеснување на внатрешната пловидба. Проектирање и изградба на наутичка карта за Охридското езеро, која ќе биде изготвена во електронска и хартиена верзија, на која што ќе бидат вметнати сите пловидбени знаци, пловки, сигнални светила и други важни информации. Како еден од најзначајните проекти кои ги предвидува програмата Реално е проектирање и изградба на марината во Охрид, проект кој што треба да се реализира од 2018 до 2020 година, а ке чини вкупно 2 милиони евра. Идејните решенија за изработка на марината се избрани, се предвидува изработка на проектна документација. Овој проект ќе биде финансиран од МЕПСО, а се гради со цел да се задоволат потребите за сидрење на бродови и рекреативни пловни објекти, како и да се излезе во пресет на потребите од зголемен број на пловни објекти во иднина. Ке се гради со најсовремена инфраструктура, која ќе возможи сместување на минимум 300 помали пловни објекти.
Според програмата се предвидува марината да биде комплекс кој што ќе има и други содржини како ресторан, продавница за наутичка опрема, сервис за пловила, бензинска пумпа, паркиралишта за возила и приколке, административен дел и магазински простор. Во полето на образованието на денешната пресконференција на Обштинската организација на СДСМ, кандидатот за пратеник на оваа партија Жаклина Лазаревска, меѓу другото најави окинување на екстерното тестирање, намалување на бројот на предмети кои што се изучуваат, награди за најдобрите 50 основни училишта, 10 гимназии и 10 строчни училишта, како изградба на студентски град и нови студентски кампуси со сите современи услови достојни за животот на студентите. Нашите деца мора да имаат подобро образование. На македонското образование му се потребни итни промени кои ќе донесат поголем квалитет, подготвени ученици и мотивирани наставници. Истакна на денешната пресконференција кандидатот за пратеник од СДСМ Жаклина Лазаревска. Сметаме дека не се можни квалитетни реформи без широка дебата на сите инволвирани во образованието, како стручни лица, бизнис заедницата, наставниците, учениците и родителите, додаде Лазаревска. Ке го намалиме бројот на предмети и ќе се фокусираме на математичките и јазичните предмети. Во рок од една година државните комисии, составени од универзитетски професори, помогнати и поддржани од Министерството за образование и наука, ќе ги евалуираат сите учебници за основно и средно образование и ќе постават јасни правила кои ќе мора да се почитуваат. Ќе се повлечат учебниците кои имаат суштински материјални грешки во материјата и кои се несоодветни за возрастта на учениците. Ќе објавуваме конкурси за пишување на задолжителните учебници на кои што издавачите ќе конкурираат заедно со авторите. Меѓу другите промени кои ги најавуваат од СДСМ во нивната програма поврзани со образованието е и укинувањето на екстерното тестирање. Екстерното тестирање го девалвира целокупниот напор и труд и на наставниците, и на учениците во текот на целата учебна година. Ке воведеме награди за најдобрите 50 основни училишта, 10 гимназии, 10 стручни училишта, во кои вработените ке добиваат 20% поголема плата за наредните 12 месеци. Ке ги наградуваме наставниците чии ученици имаат успеси на државни и меѓународни надпревари, со повисока плата независно од кое училиште доаѓаат, додава Лазаревска. Ќе се намали бројот на часовите на наставниците кои имаат над 20 години континуиран работен стаж во образование, по 2 часа неделно за секои 5 години стаж. Така да, последните 2 години наставниците ќе имаат по 10 часа неделно. Наместо најавената Академија за наставници за оние кои завршиле наставнички факултети, предлагаме едногодишно задолжително стажирање во училиштата. Ќе извршиме редефинирање на концептот на средните стручни училишта. Ќе ги приспособиме образовните програми кон пазарот на трудот. Ќе го истакнеме значењето на државната матура и ќе ја приспособиме на образовниот профил на училиштето. Ќе изградиме студентски град и нови студентски кампусе со сите современи услови достојни за живот на студентите. Ќе воведеме студентска картичка за поевтини услуги, која ќе може да се користи за услуги во студентските кампуси и попусти за користење на меѓуградски превоз, спортски и културни настани од национален карактер, додаваат од Обштинската организација на СДСМ. По денешната пресконференција на кандидатот за пратеник од СДСМ Жаклина Лазаревска, реакција пристигна од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Охрид. Кога СДСМ говорат за проектите во образованието, очигледно забораваат дека ВМРО ДПМН спроведе реформи во основното, средното и високото образование. Стои во реакцијата на ВМРО ДПМН. Имплементиравме концепт на бесплатно образование каде што седма година има бесплатни учебници во основното и средното образование, бесплатен превоз за учениците, бесплатен интернет, наставни програми Кембридж и многу други. Имплементација на програмата интеграција на еколошката едукација во македонскиот образовен систем, изучување на македонскиот јазик за деца на иселениците, проект безбедни училишта, изготвивме стандарди за исхрана и оброци во училиштата и слично. Стои во реакцијата на ВМРО ДПМН. Оттаму додава дека континуирано се наградуваат и мотивираат учениците од јавните и приватните средни училишта преку доделување на неколку типа ученички стипендии.
СДСМ треба да знае дека ВМРО-ДПМН се заложи од учебната 2015-2016 година да доделува стипендии и за учениците од Спортската академија во насока на негување и дополнителен стимул за нивниот талент. Во делот на високото образование состојбата е во континуитет на целосно напредување со отворање нови факултети, значително намалување на партиципацијата за студирање на сите државни универзитети, значително олеснивме и забрзавме постапката на нострификација на дипломите стекнати на странски универзитети, преведување на огромен број научна и стручна литература, зголемување на студентските стипендии и уште многу други поволни мерки. ВМРО-ДПМН е успешно го реализира и проектот Електронска проверка на знаењата на учениците. Целта на овој проект е учениците да се мотивираат за стекнување знаење и вештини, а не само за добивање на високи оценки, а на наставниците им обезбедивме услови за непристрасно и објективно оценување без притисоци. Сите овие горе наведени проекти и уште многу други реално стојат во нашата отчетност и реално прикажуваат разликата помеѓу лажните ветувања и празни фрази на СДСМ и она што ВМРО-ДПМН е го реализира. И токму поради ваквата отчетност која ви ја прикажуваме и реалната програма која ја нудиме, сигурни сме дека на 11 декември ќе ја добиеме поддршката од граѓаните. Се вели во реакцијата на ВМРО-ДПМН е по повод денешната пресконференција на кандидатката за пратеничка од СДСМ Жаклина Лазаревска. Кандидатите за пратеници од коалицијата ВМРО за Македонија, Љубе Бошковски и Љупчо Георгиевски денеска на средба со граѓаните на Струга. Носителот на кандидатската листа во изборната единица, Пет Бошковски, истакна дека иако ова се прошетки без големи митинзи, тоа што го гледаат во Струга е доказ дека ВМРО се враќа дома и дека ВМРОвците се враќаат во матичната партија. Коалицијата ВМРО за Македонија оствари средба со граѓаните на општина Струга. Пред Стружани ја продолжуваме нашата предизборна кампања. Кампања која ќе го донесе и конечниот триумф на коалицијата ВМРО за Македонија. Истакна носителот на кандидатската листа во петата изборна единица од коалицијата ВМРО за Македонија, Љубе Бошковски. Овие се прошетки без големи митинзи, но ова што го гледаме на секој чекор во Струга е доказ дека ВМРО се враќа дома, ВМРОвците се враќаат во матичната партија, ВМРОвците веруваат во нашиот и единствен лидер на ВМРО, Љупчо Георгиевски, и мислам дека победата е на прагот. Председателот на ВМРО Народна партија Љупчо Георгиевски презентираше една од идеите во нивната изборна програма, а тоа е применување на системот за село-општина, кој денес постои во секоја земја на Европската Унија. Ние знаеме какви бурни времења имавме негде пред десетина години кога се донесуваше новиот закон за територијална поделба и законот за децентрализација. Сакаме отворено да го отвориме прашањето пред Европската Унија, дека тогаш во Македонија не беше применет ни еден закон што важи во Европската Унија, ниту една повелба што важи за локалната самоуправа, и сметаме дека 10 години се доволно време да преоцениме и да почнеме со еден нов почеток. Георгиевски смета дека овој проект ќе донесе мултиетничко помирување, демократија и она што е најважно, економски просперитет на сите граѓани. Шаркарите на Куманово со 30 поени разлика брилираше на надпреварот против АВА Охрид во рамките на третото коло од домашното кошаркарско првенство. Синоќа кошаркарите на Охрид најави резултатка на известност, со оглед дека првата четвртина ја завршија со 2 поени предност пред Кумановци, со резултат 22-20. За да потоа во втората четвртина избраниците на Србиновски го дадат својот максимум, со 19-38, за предност со 7 поени на полувремето, со резултат 48-41. Добрата игра продолжи во третиот дел на преворот, кога кошаркарите на Куманово дојдоа до водство 12 поени, односно резултат 54-66. За да во последната четвртина од средбата Кумановци го дадат максимумот и однесат победа
победа со 30 поени разлика, односно крајен резултат 66-96. Кај победничката екипа најефикасен беше Данило Мијатович, кој средбата заврши со 21, додека Александар Костовски беше стрелец на 20 поени. Денес на програмата се другите три надпревари од ова коло. Во Битола во 16 часот ќе се игра дуелот помеѓу Пелистер и Фини Индустри. Половина час подоцна ќе започне надпреварот во салата Градски парк, каде Работнички го пречекува составот на Вардар, а од 19 часот ќе стартува дуелот во Гевгелија меѓу Кожув и Струмица. Во дневникот на регионалната телевизија од 2 минути за метео. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.